Јас на таа секција на конгресот во Барселона ја представив Куќата на Рацин. Јас сметам Куќата на Рацин дека е вистинска парадигма, иако кај нас е популарна Куќата на Ровевци, со таа секаде се, нели, гордееме. Но оваа куќа е навистина нешто кое по сите барања за куќа на иднината, таа може да одговори, иако направена е во 19-тиот век. Значи, направена е далеку пред да се појави идеја за куќа на иднината во размислувањата на светската архитектура. И тоа помина навистина фантастично. Мислам дека со оглед на пристапот и со оглед на тоа дека јас не настапив со